Očitivani prisutni, dragi panelisti, draga publiko, si to nje što ne sledite preko internet. Добре, тако вам топло добре доден на годинешното 17-то поред чествување на Светскиот ден на филозофијата, што се одржува во организација на Институтот за филозофија при Филозофскиот факултет на Университетот Светите Кирил и Методи во Скопје и Филозофското друштво на Македонија, која оваа година се одвива во вонредни околности и со изменет формат од причини што на сите ни се за жал многу добро познати. Меѓутоа, нашиот напор и оваа година да го одржиме ова онлайн издание на чествувањето на Светскиот ден на филозофијата и симпозиумот по тој повод, на некој начин има за цел да прати една важна порака за континуитетот и за мобилизацијата на нашите сили, дури и на колективните сили, дури и во вакви трагични околности, како што добро знаат филозофите, граничните ситуации, оние мигови во кои што нашата телесна екзистенција, самата основа на нашето суштествување е загрозена од непредвидливи фактори, тие се моменти за уште по-големо мобилизирање на силите на умот и за насочување на неговата критичка и рефлексивна острица кон самото средиште на кризата што во моментот не мачи и не обзема. Во таа смисла, јас сега би го замолила председателот на Филозофското друштво на Македонија, Лјупчо Митковски, да земе збор и да го официално да го отвори овој наш симпозиум и да ги поздрави учесниците. Благодарам. Почитувани колешки и колеги, драги пријатели во добрата мисла. Ве поздравувам од името на организаторите на одбележувањето на Светскиот ден на филозофијата, Институтот за филозофија при Филозофскиот факултет во Скопје и Филозофското друштво на Македонија. Деновиве се подсетував на моите претходни обраќања по повод овој ден, се разбира кога имав таа привилегија и чест. И грубо кажано, тоа може да се сумира во сагламни дози самофалења и небројено многу жалења за се и се што. Погледнато од денешна перспектива, кога живееме и или умираме како луѓе и филозофи, сето тоа делува како ехо на далечен луксус. Во периодот кога како организатори определивме темата за годинешното 17-то одбележување на Светскиот ден на филозофијата, УНЕСКО ги немаше споделена препораките кои што вклучува, цитирам, покана до целиот свет да промислува за значењето на актуелната пандемија, истекнувајќи ја потребата, повеќе од кога било досега, од филозофска рефлексија со цел соочување со мноштвото кризи низ кои што минуваме. Затворен цитат. Се разбира, тоа не значи дека сме биле големи визионери во мај, односно јуни, туку дека не сме се оглушиле на повикот да дадеме свој придонес во промислувањето на горливите акутни прашања поврзани со феноменот пандемија. Денешниот симпозиум ја отсликува нашата интенција за еден поширок филозофски пристап, кој не би реферирал исклучиво на презентната криза, но и на тоа да отвориме простор за дисциплините кои што може да дадат релевантен придонес кон многу прашања поврзани со темата. Дозволете ми само накратко да споменам и неколку работи кои што во оваа пригода не смеат да бидат прескокнати. Тука пред се спаѓаат неколку важни годишнини што на овој или на оној начин се одбележаа или постоеа поинакви планови за нивна соодветна актуализација. Годинава се навршија 100 години од почетокот на дејноста на нашата прва високообразовна институција, Филозофскиот факултет во Скопје. Во нормални околности, во рамките на денешното чествување, на овој значаен јубилеј ќе му беше посветена адекватна содржинска елаборација. Истото тоа ќе беше сторено и со станатите големи јубилеи. 100 години од раѓањето на еден од доајените на македонската филозофска мисла, професорот Јончо Осифовски, 1920-2009, како и 95 години и 90 години живот на други 20 такви доајени, академиците Јордан Попјорданов и Георги Старделов. Со акцент на признание и уважување за нивната филозофска и академска дејност, си спомнуваме дека годинава ги загубивме професорите Виолета Панзова и Коле Јовановски. Кога ќе се прави крајниот есап, колку што е вистинито
разорнувачкото се е залудно, исто толку филозофски уверливо е и живототворното, ништо не е залудно. Барем додека големиот меанджија не го побара од нас финалниот отчет. Силно сте убедени дека оно што го правиме е исклучително важно за нас, за другите, за заедницата, за сегашноста, за иднината, па и за вечност. Во таков дух на вонредна значајност е замислен и немам двумење дека ќе се одвива симпозиумот за мислување на пандемиите. Им благодарам на сите колешки и колеги кои што со своји излагања активно ќе учествуваат во отелотворувањето на овој дух на важност и на уважување. Благодарам и за сите кои што ќе партиципираат во настанот преку нашите социјални канали. И благодарам на вниманието. Благодарам, Љупчо. А сега би сакала да се надоврзам на она што го рече Љупчо и да подсетам, односно да ја споделам со вас информацијата, дека господинот Лука Марија Скарантино, председателот на Меѓународната федерација на филозофските друштва, прати една циркуларна порака до сите филозофски друштва, вклучително нели до нашето, во која што ги поздравува, им го честита Светскиот ден на филозофијата и праќа една порака која што е сосем во духот на ова што и претходно беше споменато, потребата и необходноста од филозофското промислување на овој критичен миг кој што целиот свет го живее. Јас би прочитала само дел од неговата порака, во која што се вели, меѓу другото, дека од филозофите, заедно со представниците на другите хуманистички дисциплини, се очекува да размислуваат не само за сегашност и за минатото, но исто така и да го обмислуваат обштествениот и културниот свет во кој би сакале да живееме во иднина. Пандемијата ни даде обилен материјал за размислување, потпаѓајќи од кревкоста и отпорноста на природниот аспект на нашето существување како конкретен телесен действител во нашите животи, до начините на кои ние луѓето се справуваме со моралните предизвици на действувањето во услови на крајна тага, болка, но и разбирање и сила. Пандемијата, како што во својата порака вели и професорот Скарантино, секако ќе помине, побрзо се надеваме, меѓутоа предизвиците што ги отвара овој миг и моментите со кои што таа не соочи, не натера да промислиме некои основи на нашето существување и понатаму ќе останат релевантни, особено околу праведната распределба на социјалните ресурси, развојот на меѓукултурната и човечката сензибилност, емпатија и заедничкиот стремеж кон еден подобар свет за живење. Сега, дозволете ми веќе да ја на некој начин да ги најавам, да го најавам отворањето на првата сесија од нашиот симпозиум и накусо да ве подсетам само на некои упатства или правила кои што ќе бидат, според кои што ќе се одвива нашата денешна комуникација. Значи, најнапред би ги замолила панелистите, односно оние учесници што имаат свои излагања, да го, додека не го презентираат своето излагање, да ги држат своите микрофони исклучени. Тоа е необходно поради избегнувањето на оние технички пречки во нашата електронска комуникација. Исто така, кога ќе го презентираат своето излагање, тоа да го направат со вклучено видео, со цел да се обезбеди сепак една подиректна комуникација со аудиториумот во овие услови на функционирање во виртуелен простор и исто така да ја најават својата доколку имаат желба да се вклучат во дискусијата со опцијата кревање рака да назначат дека да најават дека сакаат да земат збор. Секако тоа може да се направи доколку немате таа опција и по визуелен пат. За публиката која што не следи, значи преку Zoom, исто така би сакала да кажам дека ќе има можност да ги постави доколку има прашања или коментари во врска со излагањата, било после секој излагање, било во терминот за обшта дискусија, тоа да го стори преку опцијата прашања и одговори, односно Q&A. Тоа е едно иконче нели на долниот дел од екранот во Zoom апликацијата. Тие прашања ќе бидат соодветно поставени во усна форма, се разбира за оно зашто ќе имаме време и можност, ако не ќе бидат основа за понатамошна дискусија.
Напоменувам исто така дека ќе трае, дека излагањата се предвидени да траат 15 минути со можност за 5 минути дискусија после секое излагање. Со тоа што би ги замолила учесниците да се придржуваат кон предвиденото време поради успешното одвивање на целиот настан. Доколку, значи, во текот на излагањето, еднаш или два пати ќе биде најавено од кога се придржувате кон крајот на вашето излагање. Поради овие околности, тоа се пак ќе биде сторено вака во усна форма од страна на модераторот. Однапред се извинувам ако тоа создава некој, да кажем, некој вид деконцентрација, но сега во овие случаи ќе мора така да постапуваме. И исто така, уште едно навестување, овој наш симпозиум во својата електронска форма се пренесува, односно може да го гледа публиката и преку Facebook страниците на Филозофскиот факултет и на Филозофското друштво на Македонија. За тие учесници, опцијата за ваши коментари е писмената форма преку опцијата за коментари, или тие ќе бидат разгледани од нашиот тим за техничка поддршка и ќе бидат соодветно вклучени во дискусијата. А сега е време веќе да го најавам нашиот прв говорник за денес. Тоа е професор доктор Иван Джепаровски, професор и моментален раководител на Институтот за филозофија на Филозофскиот факултет во Скопје. Неговото излагање ќе биде на тема инфекција, дистанца и изолација, естетички пристап. Така, со една естетичка тема би го започнале работниот дел од овој наш денешен симпозиум. Ви благодарам за вниманието и сега го замолувам професор Джепаровски да земе збор. Повеќето, професор. Ана, благодарам. Чест ми е што сум дел од нашиот симпозиум во овие невообичаени услови што ги имаме, но тоа е еден убав предизвик да се обидеме барем секој во својот домен и во контекст на собствените знаења да дадеме одговори на прашањата што верувам секого го засегаат во овој момент. Нашиот пристап е од гледна точка на филозофијата, што е сосем разбирливо, а мојот е од гледна точка на дисциплината со која што се занимавам, имено естетиката. За жал, оно што го навести во абстрактот, нема да може во овој момент да го изведам во целина со оглед на временското ограничување, но ќе се задржам само на еден аспект од оно што верувам подоцна и ќе биде објавено. Како што може да се види од приложениот абстракт на трудот, мојот пристап е специфичен и навидум како да се отклонува од главната тема на симпозиумот по повод 17-тото одбележување на Светскиот ден на филозофијата, промислување на пандемиите. Во текстот што во својата интегрална верзија, се надевам, ќе биде објавен во нашето списание Филозофска трибина, ќе се спроведе пообемна анализа на трите клучни поими, несомнено поврзани со тековната пандемија на COVID-19, поимите инфекција, дистанца и изолација. Пристапот кон нив ќе биде од гледна точка на естетиката, поточно во контекст на инфективната теорија на Лав Николаевич Толстој, потоа на теоријата на естетичката дистанца, односно на психичката дистанца, на Едвард Булел и на крајот во рамките на изолационистичката теорија на германско-американскиот психолог Хуго Минстерберг, на шпанскиот филозоф Хозе Ортега и Гасет и на полскиот филозоф и естетичар Роман Ингардер. Со оглед на временската ограниченост на изложувањето, во оваа пригода ќе се задржам само на ставовите на Толстој. Сметајќи дека Толстој како една запоставена личност и во книжевноста, сите сметаат дека Толстој е само дел од правецот реализам, иако врвен представник на реализмот, но малкумина знаат дека Толстој и на планот на теоријата на уметноста или на книжевната критика и на неговите согледувања врзани за светот и за религијата, има несомнен придонес кој со децени како да останува запоставен. Токму затоа во моето искажување јас ќе се обидам да ја појаснам теоријата на Толстој која што некои ја именуваат и најголемиот дел од исследувачите именуваат како инфективна теорија на уметноста и оттаму потем да изведам некои заклучоци врзани за нашата стварност. Сепак, не можам да не укажам дека денес во рамките на ова онлайн презентација која што е еден специфичен начин на комуникација,
Се ова ме подсетува на некои давнешни времиња, на ноември 1980 година, значи точно пред 40 години, времето кога започнав да работам после дипломирањето, како 22 годишник започнав да работам на третата програма на Македонското радио, а неколку години, 2-3 години подоцна и во Македонската телевизија. Од тогаш за филозофијата не сум зборувал онлайн, ниту пак сум говорил преку медиумите, освен во оние емисии каде што како гостин сум настапувал, но ова е убав повод да се подсетам на тоа време, пред 40 години, кога воопшто не ме засегаа ниту инфекциите, ниту дистанците, било сетилни, било социјални, било идеолошки, ниту пак изолациите. Освен оние само одбраните, при пред подготовката на обемните четворосеместрални испити, особено кај моите професори Јонче Сифовски и Георги Старделов, кои што веќе беа спомнати и кои што чија што годишнина ќе требаше посериозно и пообемно да ја прославиме да беа условите подобри 100 години од одредењето на професор Јонче Сифовски и 90 години од одредењето и од животот на академик Георги Старделов, мојот професор, кој што е жив и здрав и во одлично расположение и со кого што се слушаме почесто. Од друга страна, дури и тешката и заразна инфекција предизвикана од епидемиите на големи сипанеци, кои што носеа едно поетско име Вариола Вера од 1972 година, сега се уште сум на почетокот и говорам през основа на собствените реминисценции, дека тогаш таа инфекција до нас младите доаѓаше само како естетски феномен во форма на музичка нумера под наслов Вариола Вера на поп-рок групата Корни група, чисто фронтмен беше композиторот и клавијатурист Корнелије Ковач, или пак на истоимениот југословенски игран филм Вариола Вера на Горан Марковиќ од 1982 година. Но денес состојбите се навистина поразлични, а пандемијата на COVID-19 која веќе стана цивилизацијски феномен, што предизвикува огромни промени врзани за живеењето на секаде во светот, се уште е феномен со кој живееме и со кој, како што велат вирусолозите, уште најмалку една година, ако не и повеќе, ќе треба да живееме и со него да се справуваме. Јас во еден свој предходен труд, објавен во едно наше реномирано списание, говорев за аспектите на COVID-19. Насловот на тој текст беше COVID-19, 20, 21 и 3 точки. Главно, таму се потпрев и го толкував Албер Ками и неговиот пристап кон абсурдноста на постоењето во светот врз основа на анализата на неговиот роман Чума. Но во овој случај сега, малку поинаку пристапувам кон проблематиката врзана со COVID-19. Стравот од вирусот не треба да надладе, тоа е барем јасно, било на колективен, било на индивидуален план. А за тоа да биде можно и остварливо, потребно е со филозофска смиреност, со него да се соочиме и да се обидеме, како што тоа го правиме на нашиот симпозиум, да го представиме како објект на нашиот филозофски и научен интерес. Токму затоа мојот пристап кон промислувањето на пандемиите и на COVID-19, со оглед на фактот дека сум професионално и најсилно поврзан за естетиката како филозофска дисциплина, секако, како што се гледа и од насловот, е инфекција, дистанција, изолација, естетички пристап. И тој разработува специфични пристапи кои се поврзуваат за дисциплината естетика. Оточно се однесуваат на трите теории на естетското доживување, односно на естетската функција, кој што веќе ги наспомнав. Но, веќе реков дека само на една од нив ќе се задржам денес. На тој начин, како подсвесно да посакувам и да ја потврдувам мислата искажана од чешкиот писател Карел Чапек, 1890-1938 година, кој во својата книга есеи под наслов Марсија или на маргините на литературата, обидувајќи се да го протолкува светот на запоставените теми и жанри во книжевноста и во културата и нив соодветно да ги протолкува, вели, цитат, меѓутоа добро се чувствувам кога наоѓам добри работи во областите кои уживаат лош глас, завршен цитат. Инаку Чапек е познат по своите science fiction романи и во својата драма Рур,
од 1920-та година, значи точно пред 100 години, за прв пат во светот го употреби, односно го измисли зборот робот. Збор кој денес во нашата постхуманистичка ера ем влева почит, ем застрашува слично на страво почита што ја негуваме кон COVID-19. Се разбира страво почита во наводници. Така и јас, слично на расудувањето на Чапек, се радувам што можам мачните и непријатни поими инфекција, дистанца и изолација да ги представам по-добро, а не по-лошо. Да ги представам како позитивни естетски вредности во рамките на естетиката како филозофска дисциплина и на тој начин посредно и барем делумно да помогнам во справувањето со тегобноста поврзана со овие категории во рамките на медицината, социјалната психологија, политичката филозофија и секако економијата. Кога станува збор за така наречената инфективна теорија на Лав Николаевич Толстој, неколку збора треба да се кажат за неа најнапред, а тоа е дека Толстој во своето книжевно теориско дело, што такво е искуство од 1897 година, што е уметноста, а Толстој знаеме живее од 1828 до 1910 година, зафаќа втората половина од 19-тиот век и првата деценија од 20-тиот век, Толстој создава една теорија која што во моментот на појавувањето, бидејќи првично се појавува во превод на англиски јазик, 1898 година, поради цензурата не може да се објави во Русија во годината на незиното создавање, така што таа станува позната најнапред во англосаксонскиот свет и затоа воопшто не е чудно што незината рецепција не се случува во Русија, туку се случува главно во Англија и во Соединетите држави. Неговото преоткривање исто така во наши времиња е многу интересно затоа што еден од првите кој што реферира кон оваа теорија на Толстој е прочениот Лудвиг Витгенштајн. Во неговите предавања за и предавања и разговори за естетиката, психологијата и религиозните верувања, Lectures and Conversation on Aesthetics, Psychology and Religious Belief, посумно објавени 1967 година, но тие предавања ги држи Витгенштајн во првата половина од 20-тиот век. Неодамна оваа теорија повторно е реактуализирана во книгата на прочениот словенечки филозоф Славој Жижек, книгата која што стана бестселер под насловот Pandemic, пандемија од 2020 година, во месец мај излезе книгата и таму има една страничка и полна која што Жижек реферира кон теоријата на Толстој, меѓутоа во еден специфичен контекст, обидувајќи се оваа теорија да е поврзе со некои случувања во генетиката, особено идејата на Докинс за мемите, или пак она што денес го прави во филозофијата на умот, што исто така е интересно. Сите овие студии, а покрај овие студии предходно се објавени неколку труда во кои што се толкува теоријата на Толстој, да речеме Гери Джон пишува еден труд The Aesthetic Theory of Leo Толстој's What is Art, естетичката теорија на Лав Толстој од што е уметност, објавено во прочуеното списание за естетика и книжевна критика, Journal of Aesthetics and Art Criticism, гласило на Американската естетичка асоциација во 75-та година, како и неколку предговори кон новите преводи на ова дело на англиски јазик, при што оно на Ричард Пивер од 1995 година е навистина инструктивен и сеопфатен. Сите овие студии укажуваат дека иако Толстој во својата естетичка теорија настапува од позициите на еден неумолив морализам, и тоа е типично за доцниот Толстој, од друга страна, во оваа студија Толстој оформува својата теорија за уметноста како комуникација на чувства. Така што тие комуникалошки аспекти на уметноста во незиното толкување, што е парадоксално, за прв пат се појавуваат во оваа теорија. Толстој вели, уметноста започнува тогаш кога човек со цел да им го соопшти, пренесе на другите луѓе чувството што некогаш го доживеал, тоа повторно го повикува во себе си и го изразува со одредени надворешни знаци. Завршен цитат. На тој начин уметникот, како или писателот преку своите понадворешнети чувства комуницира со светот, односно со восприемачите, читателите или слушателите.
Уметноста, оттаму е, како што вели Толстој, едно од средствата на општење на луѓето меѓу себе. Човекот ги пренесува своите мисли на друг човек, а со помош на уметноста, луѓето им ги пренесуваат едни на другите своите чувства. Всушност, на овој план, Толстој ја гради својата така наречена инфективна теорија на уметноста, како што може и нас да не зарази, и таа теорија може и нас да не зарази со својата едноставност. Се во ова може да се почувствува еден подолг извадок од што е уметноста, зашто според Толстој, штом чувството што го доживеал творецот има заразно дејство врз гледачите, односно слушателите, тогаш тоа е уметност. Да се предизвика кај себе си еднаш доживеаното чувство и да се предизвика во себе си, да се пренесе на други со помош на движења, линии, бои, звуци, на ликови изразени со зборови, да се даде тоа чувство така што и другите да можат да го доживеат, тоа е задачата на уметноста. Уметноста е, според Толстој, човечка дејност која се состои во тоа еден човек свесно, со помош на некои надворешни знаци, да може на другите да им го пренесе она што го чувствува. А тоа има заразно дејство по другите луѓе, та и тие ги доживуваат истите овие чувства. Завршен цитат. И натаму да објаснувајќи ги своите ставови, Толстој укажува не само што пренесувањето на чувствата е несомен знак на уметноста, туку и степенот на нејзината заразна дејност е еднакво мерило на квалитетот на уметноста. И тука сега Толстој ги доразработува овие аспекти, кога тоа заразно дејство има поголемо или помало значење, е посилно или помалку силно, нема да одиме во овие делови. Би сакал единствено да укажам барем на начинот на кој што Жижек го толкува Толстој, затоа што во неговото толкување се излегува од овие вообичаени рамки на толкувањето на Толстој во доменот на естетиката. Жижек вели, може би сепак дојде време целосно да го рехабилитираме Толстој, да ја рехабилитираме неговата теорија на уметност и човекот воопшто, во која наоѓаме одгласи на поимот за мемите на Докинс. Основната категорија на антропологијата на Толстој е инфекцијата. Човечкиот субјект е пасивен празен медиум, заразен со влијание од натоварени културни елементи, кои како заразни бацили се шират од една до друга индивидуа, вели Жижек, нели, за да биде поинтересен во толкувањето и во пристапот кон Толстој. Но не би одел сега во оваа пригода кон критички однос кон ставовите на Жижек, ја само укажувам дека Толстој е актуелен во една од најинтересните книги објавени од филозофска гледна точка во толкувањето на пандемијата. Во овој контекст, бидејќи гледам дека се наближуваат 15 минути, сега одам кон крајот, кон завршните зборови, би можел да кажам духот на идеите на Жан Бодријар, безутешно, дека ваквиот начин и ваквиот пристап е дел од одмаздата на кристалот. Умберто Еко би можел помалку безутешно, односно поутешително би можел да рече нешто спротивно, дека се во ова е дел од минералната меморија која го обликува нашето постоење. Ќе го завршам своето денешно излагање, останувајќи само кај инфекцијата, видовте, не поминав кон другите два поими што ги наведов во насловот. Дистанцата и изолацијата ги оставам да бидат разработени во напишаниот текст што ќе следува, а на крајот, дозволете ми, наместо заклучок кон текстот, да ви прочитам една своја песна, неодамна објавена во стихозбирката Град, пред неколку недели излезе оваа моја поетска книга. Песната носи наслов COVID-19-2021. Токму затоа и ќе ви ја прочитам песната, а стиховите од оваа песна гласат вака. Тоа што доаѓа, а не си оди, тоа што останува, а остава траги, тоа што носи осаменост, а самото не е само, тоа што носи стравови, а самото е бесстрашно, тоа што изнемоштува, а самото нема мошти, тоа што неосетно убива, а самото е бесмртно, тоа што ја исмева науката, а самото може би од наука доаѓа, тоа е тука за здодевно да остане во домот и во градот. Со ова го завршувам својот говор, ви благодарам и ви посакувам добро здравје и да го држите COVID-19 на дистанца, во изолација и без можности за инфекција. Благодарам. Благодарам. Благодарам многу, професоре Џапаровски.
Сега имаме, почнавме и завршивме и во естетички, и во естетски дух. Сега имаме 2 минути до следниот термин. Повелете, ако има некои прашања, коментари, сосема кратко, ако има од панелистите некој да сака да прокоментира, повелете, Игор Попреков. Еве, јас... Само ја молам сосема кратко, бидејќи ние термин. Да, во духот на Толстој и разгледувањето на неговото творештво на Берџар, нели, кој што ги принел оние идеи за есенцијалноста на уметноста, како во денешен поглед, да речеме, би се разгледувал Толстој, кој нели сепак бил гров, а сакал да живее како селанец, денеска кога пандемијата, да речеме, не секој добива ист третман, никој тој што ќе има пари, нели, да добие супер третман, тој ќе преживе, а оние кои што не можат истите тие лекарства да ги добијат, не се знае. И мислам дека тука спаѓа и таа инфекција, нели, како што спомнате, со информациите, така што еве, да речеме, како, дали може би денеска би се променил тој поглед на Берџаев и во следуваче сакам да кажам, исто така и го спомнавте милионој германски психолог и естетичар Мунстер, значи како он, творецот на групната терапија во психологијата, како сега, да речеме, би се... Затоа што еве јас да речеме мислам дека ја спомнавте Пранзов. Да, имаш неколку прашања тука ако може да се. Добро, само за како да речеме денес за Берџаев би го гледал Толстој со оглед на версус пандемијата. Благодарам многу. За другите прашања рековме ќе имаме и посебна сесија за дискусија. Повелете, професор. Веднаш да одговорам, не знам како Берџаев би гледал денес на ситуацијата аристотеловски, нели? Не можеме да знаеме, можеме да претпоставуваме, но во некоја книжевна форма веројатно може и на тоа да се даде одговор, но претпоставувам дека Толстој би се однесувал така како што се однесувал во свое време. Би бил блиску до народот. И без оглед што е гров и без оглед што е толку многу богат, предпоставувам дека би донирал средства за да се дојде до поволно решение во однос на вакцината. И вакцинацијата, како што една пејачка тоа го направи, Доли Партон, или донира една огромна сума за истражувањата врзани за подготовката на вакцините. Така што мислам дека Толстој би бил тука широко град, но во крајна линија мене ме интересира повеќе овие позитивни аспекти, можни позитивни аспекти врзани за инфективната теорија на Лавиќ Толстој. Да, благодарам на одговорот професоре. Во меѓувреме добивме и една благодарност од Александра Иванова за предавањето на професорот Джапаровски. Значи, ете, имаме и поширока публика која што не следи. А сега одиме понатаму кон следниот учесник. Тоа е доктор Радимир Виденович, професор во пензија на Филозофскиот факултет на Универзитетот во Ниш. Неговото излагање ќе биде на тема кромисување на планетата Земја. Повелете, професор Виденович. Почитувани пријатели, почитувани колеги, многу ми е драго што ете како така контактираме. Мојот наслов е кронисување на планетата Земја. Е, сега, која кронисува вообразената природа на човекот мисли дека е... ете, некој што може да ја кронисува и планетата и пошироко, нели? Но овој ковид, оној ковид и сите предходни корони, круни, се минливи, а како што рече колегата Ивица, кој при секое говорење и по секое говорење ме пресече и каже нешто ново. Па ја зато би спомнал една ете да го ископирам една своја песна, не е долго, која што се вика Фарс историја. Сакам да речам дека сето ова веќе се случувало
со дистанци, социјални, физички, психички, вакви, онакви, со отугјување и не знам еке што. Но најсилното во природата, веројатно, и ке продолжи така, имено бацилите и вирусите, а ние ке се снаогеме и ке се чудиме одново и одново, затоа што тие пандемии, епидемии, болести, и не само метафорички, се случуваат постојано низ историјата, значи се повторуваат и затоа велам фарс историја се јавува овој пат како фарса, иако бројките што ги покажуваат заболувањата и конечните смртни случаи воопшто не е фарсично. Се разбира дека ова така наречена корона предизвикува многу проблеми, почнувајќи од физичките до психичките, менталните, а притоа и овде кај јас обработувам литературни дела главно. Така што еве една топ листа на најдобри, има многу топ листи и се менува дури и оние листи за седумте мудраци, така што овој пат сепак еден философ е во на првото место, тоа е Албер Ками, па потоа доаѓа Стивен Кинг, упориште или потпорна точка, па Майк Крајтон, сојот на Андромеда, па Борислав Пекисов, кога јас ке се занимам главно, и Жозе Сарамаго. Е така се бавам и се интересирам за литературата, оти некако барем на овие мои простори, ако се мои, 200 км северно, од философијата како да има само Ф, а нема ништо друго. Овде ка се јавуваат разни струки и разни толкувачи, но никако тие луѓе што професија им е философијата, но не и позив и повик, ги нема никаде. И затоа ете јас малку скршнувам, ако е тоа специфично, кон литературата. Точно е дека и Ками е философ и дека е прв на оваа листа, но сепак се занимавам, прецеке го спомнам, Сарамаго, иако е главната улога е за Беснило на Борислав Пекич. И еве што вели Сарамаго, како се тоа може да почне. Јас малку ќе цитирам, малку ќе парафразирам. Засвети жолтиот круг, тоа е пред семафорите. Двата автомобили најблиску до семафорите забрза за да минат пред да се запали црвен. Потоа на семафорот се појави слика на зелен човечулец, што би рекол Сашо, и луѓето тргнува да ја минуваат улицата. А кога конечно повторно се запали зеленото, сите брзаат веднаш да тргнат. Става јасно дека првиот во средната колона уште стои, а другите за него свираат, викаат, се нервираат. А тој или се замислил, нешто му се расипало, некој дефект, нешто му откажало. Па познатата сцена, некој кумина возачи излегуваат, викаат, се обидуваат да го потурнат тој застанатиот настрана, а тој за затворената врата и прозорец, нели, мафта со рацете, не го разбираат, ја отвораат вратата на неговиот автомобил и конечно тој прозборува
slepcu. Kako to se našlo, kako se našlo uopšte na semaforot. Znači, može i tako da počne neko da si epidemija naslepilo za koja zbor važa za Saramago. Taka može da počne. Ta bolest, ta pandemija, ta može taka da počne. A nije imame zadača, ako imame vid, da gledame i da vidime, a ako možeme da vidime, da zabeležuvame, da nabljuduvame. Ka mi, vaka ja počnuva čuma, čudnite nastani, opišani ova hronika se slučaja, 1940, da reče me, i nekoja, Voran, na sever od, na severni od brek na Afrika, pored opšte to mislenje, nim ne imbeše mesto tu, ka bi da ih izdaguva od ramkite na običnite nastani. A eve kako počna. Na 16. april, na utro, doktor Bernard Rije izlaze od svoj stan i na skalite nagazi na mrtov starc. Во првиот миг не обрнувајќи внимание, го отврна животното и се симна по скалите. Потоа го извести настојникот на зградата, домарот, нели, Мишел, за оваа случка, а овој пак тврдеше дека, како и секој настојник, нели, глупци нема, тоа е нешто наместено и така натаму и натаму така. Истата вечер Бернар Рие или Риу, не знам како, тоа е нешто помеѓу на француски, сам не знам кај беше книгата, еве и на француски, ама ништо не ми помогна како му е презимето на вистина, како и да е. Повторно гледа докторот Рие како он излигувајќи од некој мрачен ходник, се појава огромен ставрец и паѓа пред докторот, од муцката му потече крв. Докторот го гледаше едно време, но набрегу влезе во станот, оти имаше своји грижи, жена му била болна и утре ке ја испрахил во бања. По некое време, ова барем го знаете, тоа се проширува. Иако се разбира во тоа време за кое што зборува Ками, во Оран чума немаше, но имаше епидемија, да речемо, 2003. Имаше во 16-тиот, 17-тиот век. Исто така има многу пандемии, епидемии и болести низ историјата. А за Ками тие се метафори, метафора, значи не само буквално пренесување на бацили и вируси туку, и разни тоталитарни идеологии и пракси, така да кажем. Таа двојност на пандемиите, кам ја има доживеано и додека ја пишуваше чума во 1940-та, во тој период ја доживеа нацистичката окупација на Париз и беше уредник на списанието Комба, борба, на француското движење на отпорот. Таму се работува Андре Малро и Сартр, тие беа пријатели, па потоа не, па потоа, говорејќи за абсурдот, Ками некако абсурдно ми се чини, загина во собирак јајка, и ден денес некои работи не се разјаснати и нема доволно внимание за Албер Ками. Како и да е, појаснување за ова метафоричност ја дава самиот Ками, цитирајќи го Даниел Дефо. Тоа гласи, исто така е разумно да се прикаже еден вид заробеност со некој друг, како и да се прикаже нешто што постои со нешто што не постои. Значи, во Оран, во почетокот на загрижувачките предзнаци, да, значи, псоисаните старци, тоа нико не го сваќа сериозно. Не знам колку вам во Скопје ви личи тоа на
сегашната ситуација. Овде така почна COVID-19, корона или како веќе се вика, беше смешен вирус, најсмешен вирус во историјата, додека не дојде до 54-55, може би утре 56 милиони заболени и поприлично починати. Но, еве, кога домерот на неговата зграда Мишел умира, доктор Рие или Риу ги препознава знаците на злото, наречено чуме. Но, како реагира? Јас мислам дека, ете, дури и тоа не е случајно, човекот кој ја открива таа чума, да биде лекар. Тоа е во врска со денешните штабови, стожери, кризни штабови, штабови во криза и слични работи. И тој некако доктор Рие, Риу, смета, барем во почетокот, дека тоа зло, што тој го препознава, бидејќи лекар, дека, значи чума, се обидува да некако ја сокрие, скрие, да не ја каже целата вистина, за да не се вознемирува јавност. И тоа не е познато секако. Така властите, оранските бирократи, да не се помисли дека за некои други говорам, а говорам, мислат дека не треба да се прави паника, не треба некоја тревога и треба да се рече дека се работи за посебен вид треска. Ками сугерира дека треба да се реагира на време, брзо, оти недоволната реакција е поопасна од претераната реакција според последиците. Но луѓето се склони да не гледаат дури и кога некој работи им паѓаат на глава. Со задоцнување се заведува карантин, Акаме вели дека чумата донесува отуѓеност, како да не сме биле до сега отуѓени, но не сме биле толку и почнува да се зборува за некоја си социјална дистанца, а не се работи за социјална, туку физичка е дистанца. Така што резултатот е она што обеснило, да сепак да го спомнам и Пехичот, и тој ми е околу него се вртат и другите книги и гледишта. Имаме уште 5 минути од предвидениот термин, така што како сакате може да го искористите. Па сакам, сакам. Ја се слушам. Пекечи го ја обнови оваа книга Беснило во 83-та. Сакам да речам дека ајде што е ова предвидување и што е поприлично прецизно и во текстот кој што ќе се надевам ќе го напишам, оти дојде време да се рече немам повеќе време. Ем што годините одат, ем што некој може да му текне да не крунису. Але, како и да е, Беснило се случува на лондонскиот аеродром Хитроу. Наеднаш се јавуваат симптоми на Беснило. Тука пак има некој лекар. Ова е малку и трилер и хорор, и малку тука има студена војна, па некој си разузнувачки, шпионски, како што оди тоа со трилерите, заплети
се работи за Велика Британија и за СССР и за разоружување и слични работи, за предавства, за оние вообичаени занимации на луѓето, на политичарите пред се, кои што на некој начин се представуваат како се знајкуци, а често тоа и се. Само уште да го цитирам Пекич, ерго, тоа е, не знам кој е таму, 12-то издание, а треба да се земат предвид и некои други издание само во Лагуна толку. На почетокот од својата книга има цитат од Нострадамус и Пекич вели дека таа зараза голема ке дојде со голем куршум, така е куршум, така изгледа, не изгледа како круна, нели? Помошта е близу, но лекот е многу далеко. И уште личната карта на вирусот, рабдовирусот, значи вирусот на беснило, тоа и готово. Продирајќи во живата келија на страното тело, вирусот незината содржина ја заменува со своја и го претвора во фабрика за производство нови вируси. Промените што на тој начин ги предизвикува во животната средина на келијата се неспоредливо подлабоки и подраматички отколку што човекот може да претпостави да се надева, и да ја постигне во својата. Вирусот е нај совршено существо во космосот. А врв на вештачката творечка еволуција е интелигентниот вирус. Значи, еве, доста сличности. За сега толку. Благодарам многу на професорот Виденович и за излагањето и за совршениот тајминг. Доколку има прашања поврзани со неговото излагање, ќе ги вклучиме во периодот за општата дискусија, а сега продолжуваме понатаму. Наш следен излагач е магистер Филип Трајковски од Институтот за социологија на Филозофски факултет во Скопје. Продолжуваме во сличен дух со поврзување на филозофските и книжевните теми за пандемиите и книжевноста, дистописката перспектива во романот Црвената чума на Джек Лондон. Повелете. Благодарам. Најпрво ми представувам чисти задоволство што имам прилика во една ваква малку необична, сепак пријатна домашна атмосфера да проговорам за најактуелната тема. Веќе подолг период, како што вие спомнавте, ова моје излагање би дошло како на доврзување на она која што двајцата почитувани професори пред мене го говореа. Тоа е некако поврзување помеѓу естетичкиот и книжевниот пристап. Имено ќе се осврнам кон прашањето на пандемиите во контекст на книжевноста и тоа по-конкретно преку примерот на романот Црвената чума на Джек Лондон. Чумата како синоним за пандемија е континуиран и широко распространен книжевен топос, т.е. тема во рамки на книжевноста. Во првичните представи се верувало дека чумата е предизвикана од пристапи, односно прекршоци направени кон боговите. Тоа е, например, начинот на кој чумата се интерпретира во Библијата, како Божја казна за гревовите на човештвото. Слична каузална врска помеѓу чумата и гревот може да се најде во античката книжевност во дело типот на Илијада на Хомер или Кралот Едип на Софокле. Од друга страна, а повторно во античката книжевност во дело како историја на Пелопонеската војна на Дукидид, или за природата на нештата на Тит Лукреци,
се напушта толкувањето за надприродното потекло на заразата и фокусот е ставен врз опис на неконтролираниот страф и рационалноста што таа ги предизвикува кај населението. Во доцниот среден век се појавува веројатно најпознатото дело во овој корпус на книжевноста на или за пандемијите, да е Декамерона Джовани Бокачо, од истиот период се и кентерберијските приказни на Джефри Чосер. Двете дела акцентот го ставаат во човечкото поведение во време на чума и помор. Вели овде да се спомени еден од најистакнатите екземплари за така наречениот жан факшн, која е мешавина од факти и фикција, тоа е свебиниот книжевен документ на Данијел Дефо Дневник од годината на чумата. Тоа е еден долг детален наратив со чинето настани, анекдоти и статистички податоци поврзани со големата чума во Лондон од 1665 година. Списокот на дела кои го третираат прашањето на пандемиите, како што спомни професорот пред мене, е долг, оди во недоглед, е некој од најпознатите колку само илустрација, Последниот човек на Мери Шели, Маската на црвената смрт од Едгар Алан По, потоа Свршеници од Алесандро Манцони, Вред конј, вред јалаш од Кетинен Портер, Слепило од Сарамаго, секако неизбежната чума од Камири, Идрот современите романи, Стивен Кинг су поиште, Небез од Филип Рот, Станица 11 на Емили Сент, Джон Мандел Патот на Кормак Макарти или Ана на Никола Манити и така натаму. Од целиот овој корпус на дела се одлучив токму за романот Црвената чума на Джек Лондон од 1912 година, кој иако не е меѓу неговите најизвикани дела, инаку богатиот опус од преку 50-тина дела, па дрените во дел на фантастиката, инаку Лондон пишува science fiction, уште е предавиден скован терминот во 30-тите години на 20-тиот век. Сепак, велам, романот има свое релевантно место во оваа книжевност на за пандемиите и се наведува како еден од зраните примери на модерен постапокалиптичен роман. Синжетот на романот едноставно се работи за пропаст на светот, предизвикан од непозната чума, после чие што пирување на целата планета преживуваат и двајшака боге, потонати во дивјаштво. Единствениот се уште жив сведок, Джеймс Хауард Смит, кој е некогашен универзитетски професор по англиска книжевност, и ми раскажува приказната за црвената чума со временска растрање од 60 години на своите внуци, децата на новата доба. Романот се реактуализира токму денес за време на оваа пандемија од COVID-19, затоа што звучи модерно, па дури и пророчки. За вториот аспект наведуваат неколку елементи. Например, чумата започнува во 2013 во овој роман, во годината како што се наведува кога председателот на САД беше избран од одборот на магнати, што неодоливо асоцира на администрацијата на Доналд Трамп. Или, например, Лондон замислува високо развиено капиталистичко обштество во кое пости безжична комуникација, што некои критичари ги наведува на заклучок дека го предвидува интернетот како комуникацијски систем. Но настрана од ваквите, да ги наречеме условно баба Ванѓа моменти кои се привлекуваат во написи типот на Джек Лондон го предвиде коронавирусот пред повеќе од еден век и што знаеше Лондон во 1912, а што не знаеме ние денес. Овој роман звучи модерно пред се затоа што Лондон мощно и умешно ги има доловено механизмите на реагирање и соочување на луѓето со глобални кризи. Нашто всушност можеме да посведочиме од прва рака и ние во моментов. Тоа се прашањата на самоизолацијата и масовната паника, сибичността и грижата за другиот, значењето на медицинска персонал и средствата за масовна комуникација и така натаму.
аспекти кои можат да се подкрепат за соодветни цитати од делото, меѓутоа во интерес на времето, така и во останува нормално за во самиот текст. Исто така е значено што во овој роман сумата не се толку како Божја казна, инако онда била диспобедување, туку е поврзана со современите медицински сознанија за вируси и инфекции, и овде се говори за микроби и бактерии, а не за Божја, а не за Божји гнев и стран врз човештвото. Доколку се проде во коренот на катаклизмата во новата визија, ќе се најде на длабок страф од неконтролираниот развој на капитализмот. Од една страна, тој носи богатство или изобилство, но од друга страна, продуцира класни разлики и пренаселеност, што ги изголемува можностите за инфекции кои потеа го зафакаат целото човештво. Од овај аспект, романот представува своевидна критика на капиталистичкиот порядок, но таа е извоена на суптилен, па дури на подмолен начин. Имено, професорот Смит и самиот припага на она која што тига нарекува цивилизација, а потоа подразбира бело западно развиено капиталистичко обштество, на чија загуба ламентира. Меѓутоа, приказната за неа за таа цивилизација раскажува на своите внуци, децата на новата дома, кои користат некој неартикулиран говор и кои едва или воопшто не го разбираат значењето на неговите зборови, и кои се ги прекинуваат неговите реминисценции со функционални упајања во битни елементарни, но директни прашања, преку кои се подкопуваат самите темели на капиталистичкиот светоглед. Прашања типа на тоа што се тоа пари, што се тоа автомобили, што е тоа воспитување, зашто служат камените згради со покриви во облаците, потоа се мисли на универзитетите, или кој го хранил делото да еклат е предал за некакви книги на некакви си студенти. За да се разбере критиката на капитализмот во овој роман, треба да се имаат предвид идеолошките погледи на авторот. Имено Лондон бил последен социјалист, целени на социјалистичката партија на САД, но сепак наспроти падот на капиталистичкото обштество, од каде што всушности ке произлезе чумата, и новото постапокалиптично обштество, кое оно го следува на првобитниот развојен степен на собирачи и ловци, е подеднакво непосекувано и дистописко. Тоа не се движи кон примитивен комунизам, како што е ставот на Маркс за овие обштества на собирачи и ловци, или кон ново социјалистичко братство на луѓето, како што прокламира самиот Лондон во еден друг негов познат дистопијски роман «Железната петица». Туку напротив, на сцена стапуваат атавистичките насилни импулси кај луѓето, кои се групираат во племенја и повторно се борат за превласт. Ово постапокалиптично општество Лондон го користи како погодно тло за да ги доведе под прашање двете теории, кој ги разгледува и во други негови дела. Прво, тоа е социјалниот дарвинизам на Херберт Спенсер за преживувањето на најспособните, како и марксистичката идеја за еднаквоста. При што звучи дури Орвеловски цинично, изјавата на некогашниот шофер бил водач на едно племињата во кој ќе се затекне протагонистот Джеймс Хауард Смит, кој ќе му се обрати на професорот со зборовите: овде сите ние сме еднакви, а јас сум најсимовата жаба во барата. Ова во крајна инстанција е дистописката визија на доцниот Джек Лондон, заморен и разочаран од неможноста за исполнување социјалистичките идеали, што кон крајот на животот 1916 година кај злотирил со напуштање на социјалистичката партија. Сепак, и сега се движам кон заклучокот, и покрај песимистичкиот тон кој преовладува, кон крајот на романот, во финалното поглавје се отвора еден прозорец на надеж. Имено да знаме дека професорот Смит за едно од своите главни задачи по пустошењето на црвената чума си поставил да го зачува, односно да го конзервира знаењето на човештвото, кое според него е напластено во книгите, така што ќе изкладира сите книги
до които успеем да стигнем на пещера в залива на Сан Франциско. Сутра пези майка и логата на библиотекар. Тук драга ми до поемтата, повързана с книгите, книжиността и читанието нас против пандемиите. Именно от една страна, читанията и инфекция, книгите контаминират и метафорично и буквално, како преносители на зараза. Па дори може да се фати вирус и онлайн, доколко се синуват книги от несъответни места. Патем, книжеността на или за пандемиите е зла и грозоморна по своята природа. Затоа што таа действува како своевидна лоботомија на човештвото. Таа ги отсеква највисоките сфери на човечката развој, највисоките капацитети на човештвото, оставајќи го на површина само анималното. Секоја приказна за пандемија, како што покажува и ова црвена чума на Джек Лондон, е приказна за неписмеността, за јазикот кој станува немокен, за човекот кој станува брутален. Па сепак, постигнето на книгите, без оглед колко е цмурна приказната, самото по себе представа знак, доказ дека човештвото преживува, обстојува. И тоа токму преквалификацијата на читањето. Ова резонира и се едно од поентите на Антуан Компаньон во неговите пристапни предавања на Колеж де Франс, насловени како за што служи литературата, каже што паѓајќи од филозофијата на моралот напоменува. Литературата деконцентрира, обеспокојува, збунува, раскоренува поекот филозофскиот, социолошкиот или педагошкиот дискурс, затоа што таа се повикува на емоциите на емпатијата. Според него, главната задача на романот е да обезбеди спознание, подирајќи во меандри во кои не може да продаде другите дискурси. Ова пак е на линија на раниот Лукач, кој во делото теорија на романот, велика романот нуди зрел увид во странността во која никогаш не може напълно да се проникне. Потому тоа е попеја на светот напуштен од Бога. Пристои покрај света абсурдност на постењето, како што ке забележи Ками во Чума, она на што може да потикне чумата и следно на тоа книжеността на или за пандемиите, и човештвото да се издигне на самото себе си. Во ова смисла да се навратам повторно на Семената чума од Лондон, професор Смит полага надеж во книгите во кои, како што бери, бери голема мудрост. Ти завршува с уверувањето дека еден ден луѓето повторно ќе читаат, обрекајќи се на своите внуци, децата на новото време кои се неписмени и кои воопшто немаат поим за што те изборува. Но за среќа, ние читателите се уште знаеме. Ви благодарам. Му благодарам на колегата Трајковски. А сега имаме уште некои 5 минути за дискусија. Повелете, мислам дека беа отворени интересни прашања. Ако некој од панелистите сака да се надоврзе или ако имаме некоја прашање од... Ја поздравуваме целата екипа. Зато се јавивме. Да, одлично. Здравиме само. Да, поздрав голем од Скопје. Да. Благодарам. На слика со млада генерација и со книги обкружени. Софија. Поздрав и од мене. Леа. Леа и Лав. Добре ни дојдовте и велам прекрасна слика, книги во позадина и млада. Така година ќе дојдеме физички. Да. Благодарам многу за поздравот. Повелете, мислам дека ете тематската кохерентност на ова прва сесија е мощно изразена, бидејќи во излагањето на колегата Трајковски исто така се провлекува некои мотиви кои што беа третирани во излагањето на професорот Џапаровски. Професорот Џапаровски, сакаше да прокоментира нешто, повелете. Да, во однос на Ками и Чума, поздрави нели до колегата Радомир Виденович, во однос на именувањето на лекарот, иако франкофон е Ана овде најдобро тоа може да го реши, но јас се, бидејќи тука сум во библиотекава, ги најдов двете изданија на Чума преведени на македонски јазик. Првото издание, тоа е ова од 1956 година, една година пред Ками да стане Нобеловец, имаме превод на
македонски јазик од Вера Христова и тука е Риен, нели? И се разбира новото издание, тоа е ова сега излезено, од друг преведувач и тука исто така е Риен, така што претпоставам дека и во српските преводи е така, но прво во издание е многу интересно, ова од 56-та година, затоа што тоа доаѓа 15 години пред да се појави првото бугарско издание на преведена книга на Албер Ками, на Чума, што за умните, мислам дека во контекстов е сосема доволно во однос на тоа колку ние бргу сме го превеле Ками и како сме комуницирале со Европа во тој момент. Ете тоа само сакав да укажам како еден куриозитет. Еве го оригинал. Сапиенти сит. Ели, тука ова покажува дека каков е односот нели, кон Ками и кон Европа и фактот дека Ацо Шопов е уредник на едицијата и 5-6 години по објавувањето на делото на француски јазик сме го имале во превод на македонски јазик, веројатно како еден од првите преводи на нашите простори пошироки. Толку од мене. Благодарам, кој има уши ќе чуе, така, а повелете, Филип, дали сакате вие да прокоментирате нешто за крај или ако има некое друго прашање? Ако не, веќе мислам дека се приближуваме кон времето за последното излагање во рамки на оваа сесија. Тоа е излагањето на колегата Лигомир Гајдо, кој што е предавач по корпоративна етика на Правниот факултет Јустинијан I, меѓу другите своји перформанси и квалификации, така што неговото излагање е на тема COVID-19 е вина грешка на философите и философијата. Повелете, колега Гајдов. Микрофонот само ако може да го вклучите. Јас имам проблем да ве слушнам, не знам како се другите. Да, и другите, unmute нека направи. Да, значи ако може да го одмутирате, да го вклучите микрофонот. Гледам дека е тука микрофонот е на... Прешкртаното да се направи микрофонот не прешкртан. Значи, во долниот лев агол на екранот има една иконче со микрофон, на кое што... А сега ме слушате ли? Да. Добро е. Одлично. Повелете. Таман. На време. Добро. Уште еднаш поздрав до професорката Демишковска, до Лјупчо и до сите колеги. Иако сум многу тажен што денес ова е малку сакато за мене, затоа што овој присилен дигитален диалог или конференција не може да замени она жива наша комуникација, ама подобро да биде вака, него да нема воопшто конференција. И што сакам да кажам на почетокот? Дали ова пандемија е всушност одмазда на природата? Или поинаку кажано, ако се повикаме на Фрэнсис Бекон, дека единствениот начин да ја победиме природата е да ја се покориме. Затоа некои екологисти тврдат дека всушност ова е одмазда на природата поради човековата грамзивост, поради уништувањето на шумите и на прашумите, протраните животни дојдоа во градовите и ја донесоа ова смадоносна болест, иако двајца Нобеловци тврдат дека овој вирус е создаден во лабораторија. Ете зошто деновиве главни вести низ целиот свет се за жал бројот на починатите и заболените. Аритметиката е немилосрдна дисциплина и ако знаеме дека до денес животот го загубиле од оваа болест 1.350.000 лица, значи тоа е повеќе од онаа прва дигитална држава во светот Естонија. Или во светот денеска се болни од оваа болест
skoro 60 miliona лица, колку Италија. По Втората светска војна, светот не се соочил со оваква глобална опасност. Зашто секој од нас, секој денно, за жал, свесен или несвесен, се соочува со смртта, иако, ете, умните се трудат со маските и со таа така наречена социјална дистанца да ја попречат злата судбина. Значи, медицината, здравието, болеста, пандемијата, како де знаеш, ете, стана светска тема број еден, како и тема на нашава конференција по повод светскиот ден на филозофијата. Кога председателот на Македонското филозофско друштво Лјупчо Митковски во мај годинава ме праша што мислам за можна тема на годинава конференција, да биде промислувањето на пандемијата со COVID-19, бе пријатно изненаден, зашто си помислив, ете, филозофите и филозофијата конечно стануваат најактуелни поради обидот да го промислат најактуелниот денешен светски проблем. Истовремено се подсетив дека пред две години на светскиот философски диалог Исток-Запад ја промисловавме биоетиката. Тогаш се заинтересирав за филозофијата на медицината или поточно незините две поддисциплини, медицинската филозофска антропологија и медицинската филозофска аксиологија. И тогаш ја нареков мојата тема филозофијата на медицината како критика на биоетиката. Сега го тогаш ни јас не предпоставив, а и никој не може да прогнозира тогаш дека во ваков обем и со вакви кобни последици ќе експлодира пандемијата со коронавирус-19. А сепак тогаш ја увидов трагичната грешка или заблуда на модерната медицина и на здравството. А тоа е нивната погрешна парадигма или светоглед, најверојатно под влијание на технологијата. Така што медицината и здравството со својата хиперинституционализирана структура и динамика престанаа да го гледа човекот како целина, холистички, философски, антрополошки, како индивидуум, неделивост, туку обезличен, фрагментиран на парче по органи, иако човечкото тело е систем, целина. Или, како што би рекол големиот германец Хегел, у неговата славна феноменологија на духот, поради дрвото не ја гледаме шумата или не се гледа шумата. Ете, оттаму и темата или тезата на мојава денешна статија или беседа, иако ми е пиво јасно тие светски диалози исток-запад, секојаш носам PowerPoint, па можат моите колеги и колешки да ја следат идејата преку PowerPoint. Денеска тоа го немам, а видов дека некои колеги го имаат, им честитам. Значи, сметам дека за пандемијата со COVID-19 се виновни философите и филозофијата. Зашто поради или заради недостаток на филозофско, холистичко образование, во чии темели се естетиката, етиката и логиката, мислењето, критичко, творечко, прогностичко, проактивно. Затоа што филозофијата, како што научеше нашиот голем професор Павел Вукпавлович, значи, филозофијата може и мора да влие само и главно
преку образованието. А тоа всушност е тестаментот на Сократ и на Кант. Научниците, здравствените и политичките лидери да беа проактивни, а не само креативни, ке може да ја предвидат оваа катастрофална пандемија и со вакцини, со оптимална организација, соодветно ке го подготвеа светот. Затоа мислам дека бил промашен обидот за промислување на медицината и здравството без промислување на образованието. А во образованието важи принципот на легендарниот Парменид. Од ништо, ништо. Или поинаку кажено, ако учениците или студентите на време не ги воведеме философијата, науката и методологијата, не можеме да очекуваме создавање морален и умен поединец, способен за самостојно учење, истражување, мислење, критичко, творечко, прогностичко, и да бидат зрели за да сватат и прифатат дека нивниот развој и решавањето на трите главни животни проблемски целини ќе биде успешно, а тоа се нивниот личен развој, изборот на животен повик и избор на животен партнер. Таа сметам дека не е можно без философикација на образованието и без трансмутација на образовниот систем, што за жал седоци сме еве овде во Македонија, што попусто постојано се трансформира. Знаеме дека деновиве има успех во првите вакцини, две американски, една руска, и сметам дека треба да се подсетиме дека во 20-тиот век здравствените и медицинските истражувачи ја опишуваат вакцинацијата кај една од првите 10 научни постигнувања во јавното здравство. Сепак, светоци сме на очигледниот отпор кај луѓето, главно од страв, неинформираност, па и неукост. Ама уште поопасно е што некои значајни лидери падна во истата стапица. За жал гледаме дека и најбогатите, најразвиените земји во светот не се подготвени технолошки, финансиски, организацијски, менеджерски, кадровски за да се справат со ова чудо на болест. Како што гледаме, за жал и во нашава земја се бара кревет повеќе во болниците и тоа само не во инфективните одделенија, туку и во другите одделенија и клиники, што панично и ургентно се претвораат во лечилишта за болните од погубниот вирус. Денес е тажна вест дека и најбогатите, како што реков, ја плаќаа цената на неподготвеност. А тоа е за мене трета светска војна со милиони мртви и да не се лажеме, многумина немаат избор меѓу животот и смртта. Или обратно, изборот е едноставен, при што оваа болест е само меѓу фаза. На тоа не подсетува немилосрдната дисциплина аритметика, аритметика на војната со смртта, последица на индустријата на смртта. Се соочуваме со четвртиот вид
na filozofska, da kažem, prisilna samoizolacija. Puni je tri tradicionalni zatvor, bolnica i manastir. Našite generacije se sočuvat, za žal neočekovano, s ova kobna opasnost. A najmogu četirite profesije. Grobarite, sveštenicite, legarite i filosofite. Ti je postojano se dožni ili se prisileni da go gledat jedniot i drugiot del na čovjekovo življenje i umiranje. Sepak ja sam optimist deka ova vojna mora da pobedi čovjekot, zašto nema alternativa, nema razumna alternativa. A spasot spored mene je iscelovanje, integracija na rasparčaniot svet, a so nego i čovjekot. Smetam deka svetskata obrazovna revolucija, preko, kako što rekao, filosofikacija i transmutacija, ima šansa da ni dade posvetla idina. Smetam deka i kognitivna terapija, što je učev na menadžerska škola v Amerika, kaj golemiot mislitel profesorot Viktor Frankl, deka lugeto додека не почнат критички да мислат, за да ја променат својата парадигма, својот светоглед, преку промена на идеите, вредностите, ставовите и предпоставките, не може да се очекува подобра иднина. Сепак, од оваа трагедија има една позитивна последица. Присилно, нужно, битно се промени парадигмата за здравието и образованието. Или поинаку кажемо, сведоци сме на глобално, морално, политичко и интелектуално будење. Политичките и другите лидери, корешно, и ако неволно, верувам, сватија и априфатија епохалността на значењето на здравството и образованието. Па можеме да се надеваме дека во буџетите, уште за следната година, тоа ќе го признат. Зашто парадоксално е, што човекот шета по месечината, а се подготува и да оди на Марс, а не сме денеска слободно да оди по земјава, поради карантини и полициски часови. Затоа во големите градови ни светот постојано гледаме улични борби и војни со полицијата, зашто луѓето се бунат против повредата на нивните основни слободи и права. Мислам дека научниците, вклучени во оваа револуција, ќе се свртат кон философијата и философите за да им помогнат во обидот за решавање на темелните проблеми на човекот, да излезат од овој волшебен круг. Зашто морат да се преиспитаат изворите, причините и суштината на способноста за оптимален одговор на пандемијата. Затоа што тоа не е само криза на медицината, здравствениот систем и образованието, туку на капиталистичкиот систем. Затоа во последниве години не ме изчудува што Маркс е повторно актуелен и популарен околу неговите испитувања и резултати, иако и тој ги немаше сите решенија. Сметам дека бесрамниот криминален брак меѓу политичарите и нивните финансиери од војната, фармацевската, нафтената и банкарската индустрија, што денове ги гледаме во американските избори, председателски избори, што ете никако да завршат. Во денешнава светска револуција со глобализацијата и дигитализацијата, вештачката интелигенција, нанонауката и нанотехнологијата, невронауката. Сметам дека се фрлаат попушто
o beznatana smrta, stotici milijardi dolari za razvoj i proizvodstvo na oružje, a stotici milijoni dečenja od večer gladni na spijen ili umirat od glad ili od zarazni bolesti poradi nedostih na hrana i čista voda za pijenje. Сметам дека некој може би ке побара спас кај големиот сонувач Платон. Тој се надевал дека ке го ја спаси државата или ке ја престори во праведна, ако државникот учи философија или ако философот стане државник. Имаме пример денеска со двајцата државници, философи по образование, Емануел Макрон, францускиот председател и британскиот премиер Борис Джонсон. Ама и тие никако да се справат со пандемијата, со масовните демонстрации и со тероризмот. Во менеджерските школи ме научија дека кинескиот знак за проблем во себе крие и шанса, и обратно шансата го крие предизвикот. Но ништо не е линеарно, ништо не е едноставно. Особено ако се работи за здравјето и образованието. Тоа зависи од парадигмата, како го восприемаме светот и пандемијата, како што она е позната анекдота од затворската келија, кога еден заточеник ја гледа решетката на својата трагична судбина, а вториот сонцето на својата идна слобода. На крајот би раскажал една анекдота, кога еден студент полагал испит по теорија на литература кај Нобеловецот Иво Андрич, па бил прашан, можеме ли колега да исправиме крива дрина? Джашениот студент рекол, не можеме, професоре. Да, рекол Нобеловецот, и јас знам дека не можеме, ама мора постојано и мораме да се трудиме да исправиме кривата дрина. Тоа всушност и беше мотото на париските студенти во 1968, ко велеа да бидеме реалисти, да го бараме невозможното. А сепак возможно е, со оптимизам да се надеваме дека ние овде во Македонија ќе одновиме праведно заборавена наша традиционална култура на поздрав. Како сте дома? Живи и здрави? Благодарам. Благодарам многу за ова излагање. А сега имаме точно, велам, на време. Благодарам уште еднаш на сите говорници што се придржуваа до правилата. Се извинувам, ете што морав да бидам доста стриктна околу тој аспект. Овие теми секако се навистина отвораат прашања кои што не можат ниту за многу подолго време и во други околности да се решат. Исто така се согласувам со констатацијата дека ништо не може да го замени директниот физички, значи мислењето заедно во ист физички, да кажам, простор. Ова е некоја субституција на која што сме принудени во конкретните околности, но секако мислам дека сите се согласуваме дека во овие околности битно е да се продолжи заедничката комуникација, заедничкиот интелектуален фокус во и соработката во прилог на решавањето на овие животно важни прашања. Сега отварам дискусија, значи како во поглед на последното излагање, така и во поглед на нешто што беше кажано претходно, а што сметате дека ете така заслужува дополнително внимание. Најнапред би ги замолила панелистите, значи учесниците, да ако сакаат да прокоментираат нешто, да постават прашање, да дадат некој коментар. Само би го замолила колегата Гајдов да го исклучи сега микрофонот, за да не создава фонија, па доколку има потреба да се вклучи во дискусијата, ќе секако дека ќе добие збор. Повелете, значи, дали има некој што би сакал да постави прашање? Ако за публиката важи опцијата прашање и одговори која е во писмена форма, исто така коментари преку оние што не следат на Facebook, еве колегата Игор Полтрајков, ви давам збор на кусове, молам, бидејќи немаме многу време за ова. Ме интересира и имам прочитано, рече се сите романи и раскази, се останати социјални текстови од
London. Ovo je jedan od retkih, tako što ga nemam pročitano ovaj roman, pa me interesira da li možda bi ga napravil, gdje je on bil na studija, on bil na istraživanje v London, v najbedniji od kvart, ko je najbeden kvart v v London, v Britaniji i vopšto v svetu, v najbogatata država v svetu. Znači, tako što me interesira, da li ovoj roman je napraven v vreme na njegovijat prestoj, kako i nekoj drugi njegovi knjigi i koliko misli Filipe, dokoliko da ovoj prestoj vlijeo na ovoj roman, može bi i na železnata peta ili na natjerkata na snegot drugi, no, i drugi tam, romani od ovoj avtor. Благодарам. Благодарам. Предпоставувам прашањето за колегата Филип Трајковски. Повелете. Да, благодарам Игра за прашањето. Тој говореше за едно друго дело, малку порано написано, Луѓето на дното, нешто слично како делото на Максим Горки на дното. Тоа е без основа негово лично искуство, нели, како што каже Игор, од престојот во Лондон, меѓутоа ова дело, Црвената чума, е нешто поинакво дело. Интересно е што во критичките осврти кон Лондон, посебно овие марксистички преводи, српски, па и македонски, македонски нема меѓутоа нели на другите книги, типот на Железната петица, која што е преведена на македонски, ова дело на Джек Лондон, воопшти не се споменува како не постои. Така што веројатно не им одговарал на критичарите кои што се повеќе марксистички насочени. Тие обично го величаат нели делото Железната петица поради тоа што таму Лондон се залага макар и по насилен пат да дојде тоа општество на братство и еднаквост, а нели после таа страшна, како ја представува, таму фашистичка страх овлада во Железната петица. И интересно е што и во странски критички осврти, например, тук имам една книга, ова е тоа, повторно на романот и революцијата од Алан Свингевуд, тој повторно во има едно поглавие кое што се несува на дистопиите на револуцијата. Таму се говори за Замјатин, се говори за Лондон, Велс, за Орвел. Повторно, иако говори за фантастичните дела на овие автори, не го споменува делото Црвената чума на Лондон, поради тоа што не се вклопува во неговите сваќања за тоа како треба да се одвива или едното обштество. Тоа ви кажа во нас на Железната петица, нели тоа е најпознат негов дистописки роман, меѓутоа, ете не е актуелен денес во ова време се реактуализиран друг мал роман по својата големина, иако Црвената чума е околу 100 странички роман, меѓутоа, ете, успел, реков со те малки пророчки аспект, тој да си најде своје место денес во услови на пандемијата со COVID-19. Благодарам, Филип. Дали некој друг би сакал да се вклучи во дискусијата, било од панелистите, од излагачите, било од другите што не следат? Само да видам дали имам кренати раце на екранот или некој што... Колегата Виденович, повелете, професоре. Само микрофонот, ако сакате, да го вклучите. Значи, на иконата за микрофон, ако сакате да притиснете. Дали се слушаме? Јас не го слушам колегата. Значи, на долниот лев агол на екранот, на таа иконата што е со микрофонот, ако може да ја притиснете, да се тоа прешкртаното да се тргне. Да,
дали можеме... Има ли сега? Е, супер, сега готово. Сега... Добро, не знам што му стане. Добро, се слушам. Јас би сакал да го поздравам Љупчо Гајдов и би ми било многу драго да е во право и дека COVID-19 е грешка и вина на философите и философијата, но се плашам дека не е така. Философите скршнале во некоја си наука, запустувајќи ја философијата, односно двете клучни, според мене, за животот клучни, а и за философијата, која треба да живе, а не да лебде негде. Се разбира, мислам, на етиката и естетиката, така што философите се занимаваат со се и се што, што се однесува до една систематско, до едно систематско знаење, до покажување мудрост под наводници, до некој си крстосници и некој си крстени зборови, а при тоа не само што се забораваат себе си, поединецот, туку и етиката и естетиката. Оти јас мислам дека ако веќе порано имало и прогони, и гилјотини, дури, и каменување на Хипатија и томе слично, е, сега нема ништо, сега никој ништо не знае за философите, не знам дали луѓето знаат сега, дали постојат. Јас овде кај пред се говорам од гледната точка на, на Србија, да кажам, така што занимавањето со една многу интересна, но неупотреблива наука нема да ни донесе ништо. Ако има реакции, па дури и прогони, па дури и затвори, па дури и манастири, не знам кој, кој беше говорил за ова, тоа е добро, но нема ништо од тоа. Има само вработување, апанажа, не знам што се не. Ете толку. А би сакал да има. Би сакал да има последици и за вас. Благодарам. На колегата Веденович, дали некој друг сака да, да се вклучи во дискусијата, да земе збор? Само момент да видам дали некој бара збор. Игор, краток коментар, ако може. Па, прашање за господинот Гајдов. Бидејќи он како новинар има работено во двата системи, ме интересира прашањето, филозофското прашање за постреалноста, како беше третирано во оној предходен систем и сега, затоа што и тогаш имаше вариола вера, а сега има, па чисто од новинарски аспект, да ми каже как, чисто како е неговото искуство, благодарам. Да, благодарам, Игор. Повелете, Гајдов. Точно е само дека јас сум новинар. И тоа јас сум надворешно политички новинар и со болест не се занимав јас. А после онаа тема за биоетика, земав да истражувам што е тоа филозофија на медицина. И тоа беше инспирација и ваква теза да понудам и да тврдам дека поради тоа што во, не само кај нас овде во Македонија, и во цел свет има трагичен недостаток на филозофска култура од забавиште до докторски студии. И тоа е причината што луѓето не ја прво, не ја гледаат целината, не ја бараат суштината и не го гледаат тој животен процес. Па според тоа останувам на мојата теза дека ние, фактички ја го раскажувам, оно што го учев и ми остана големо сеќавање, оно што ми повторуваше постојано професор Вук Павлович, Павло Вук Павлович, дека ние философите би можеле да действуваме, како што велеше, само преку образованието.
преку едукацијата. А овде се гледа, еве пример да кажам еден, ако смеема на само уште една реченица. Кога за министер за образование во првата македонска, така наречена демократска влада, дојде професорот Димитар Димитров. И во секоја цивилизирана земја, празник на духот е кога философ ќе стане министер на образование. И што направи Кутријот? Тој ги укина петте хуманистички дисциплини. Психологија, логика, философија, социологија и политичка економија. И тие кутрите професори и учители од цела Македонија се собраа тука кај ректорат. Ја бев тогаш секретар на друштвото и Ферид Мукич, кој што беше шеф на катедра, професор Старделов и професор Тенков, што беше во Белград на работа, ме замолија да идам ке тие јадни учители да видам што сакаат. Ја им предложив дека мораме да одиме и кај председателот Григоров, и кај спикерот Андов, и кај премиерот Плюсев, и да го замолиме министерот да го избрка од влада. Затоа што не мора тој што е чевлар или што е стоар да владе добро философија или било која од овие дисциплини, а мора да има елементарна филозофска таа хуманистичка култура. Благодарам на одговорот. Доколку некој друг нема прашања или коментар, колку што гледам, јас сега не би сакала да ја узурпирам, да кажам, позицијата на модератор, но уште еднаш само да проверам, ве молам да ми сигнализирате ако не гледам некој да бара збор, а имаме таква пријава. Би сакала да прокоментирам, навистина не сакав да се вклучувам во периодот на предвиден за излагањата на панелистите, затоа што времето е навистина многу ограничено и затоа би сакала еден краток коментар да дадам вака за сесијата како целина. Да кажам сега од моја гледна точка, дека навистина ја доживував како исклучително инспиративна, значи се отворија некои многу важни прашања на нивото како што се очекува од еден ваков симпозиум. Е сега, со оглед на тоа дека јас значи се занимавам сепак со една дисциплина која што е по, да кажеме, формално стриктна, значи логика, епистемологија, тие аспекти, ми беше особено интересно да воочам дека преку сите овие излагања, особено оние што беа посветени на врската меѓу филозофијата, книжевноста и овие пошироки обштествени збиднувања, практично се потврди една идеја која што и во современите истражувања од областта на епистемологијата, филозофијата на умот, филозофијата на јазикот и сродните дисциплини е доста важна и експлицитно третирана, односно тезата за когнитивната вредност на метафората, која што на некој начин ги поврзува, да кажеме, овие од една страна логички епистемолошки, од друга страна естетски, мислам се извинам, естетички, па и, да кажам, некои етички димензии, затоа што ми се чини дека сведочевме на една навистина продуктивна филозофска употреба на метафората преку клучните мотиви што беа присутни во овие наши излагања. Мислам, злагањата што ги слушнахме. Например, прво, метафората на инфекцијата, така, за која што уште во самото излагање првото на професор Џопаровски беше потенцирано дека таа има една двојна смисла, така, дека од една страна ја доживуваме, ако ја ставиме во тој медицински контекст, ја доживуваме и пандемиски, ја доживуваме како некоја страшна закана и како нешто навистина загрозувачко, но од друга страна, ако ја префрлиме на планот на уметноста, на културата, па и филозофијата, па и образованието на некој начин како тема, значи таа може да го покаже својот продуктивен потенцијал на пренесување, така, на некои идеи и вредности кои што се исклучително важни и суштествени за нашето постоење како луѓе, како што рече колегата Трајковски, на еден многу подлабок, на еден многу начин кој што е насочен кон една друга емотивна, значи, сфера на нашето существување, на некој начин допира побрзо до таму. Таа теза, се разбира, е блиска и до
Оно што беше споменато, теоријата за мемите и за нивното пренесување како некој вид на умствени семиња, значи како некој вид на гени, на идеи или некои други, да кажам, ентитети по углед на овие биолошки ентитети, но мислам дека навистина идејата за инфективната, во позитивна смисла, инфективниот потенцијал на овие творби на духот, што се пренесуваат и што се толкуваат и што се доживуваат, особено на уметничките дела, има еден значаен потенцијал. Понатаму метафората на круната, така, која што навистина та ја експлоатира та етимологија на, на самиот термин корона, нели, земјата е крунисана во овој период и сите ние, меѓутоа со каков вид круна, веројатно повеќе со она трнова круна на тој што го раснуваат на крстот, отколку со она престижна круна на признание и, и моќ, затоа што на некој начин самата та круна во, во својата негативна верзија е може би симптом за нашата бесконечна незаситлива глад за доминација над природата, доминација во деструктивна смисла. Значи, тој што сака на таков начин да владее со светот на природата, а тоа се рефлектира, се разбира и во господарскиот однос кон сегментите на човековиот свет, нели? На крај краишта ќе биде најверојатно крунисани самиот со една таква круна, и тука и таа метафора за вирусот како одмазда на природата, значи со која што почне излагањето на Љубомир Гајдов. Исто така метафората на болеста. Така, тргнуваме од тоа првично, значи медицинско, условно кажано, поврзано со телесната димензија на нашата екзистенција, меѓутоа во излагањата ги зафативме и другите значења на, на, на овој концепт на болеста. Значи, болеста во нашиот, како симптом за корупцијата на нашиот морален интегритет, социјален, човечки, така, сите тие негативни ефекти на обштествено-економскиот систем што доминира во современиот свет и неговите деструктивни ефекти за сите нас. Исто така, метафората на вирусот, која што постојано се провлекуваше низ овие излагања. Мене се тука да ја продолжиме таа, да кажам, уметничка нишка, ми доаѓа како асоциација една прочуена сцена од оној култен филм Matrix. Се надам сите се сеќавате на него, каде што во една, во еден, така да речам, исповеден момент, еден од агентите, така што бркаат Нео и неговите другари, нели, неговите соработници, кои што се всушност програми, така, кои што се персонификувани, зборува за тоа како не може да ги поднесе луѓето и едва и чека да се ослободи од комуникацијата со нив, затоа што вели најмногу што во вашиот род ме скандализира е тоа што вие имате сосема погрешна автоперцепција. Така, вие се доживувате себе си како цицачи, како припадници на родот цицачи, но во суштина вашето поведение и интеракција со вашата околина е сосема нешто друго. Значи, вие се однесувате како што вирусот се однесува како, како ентитет. Така, значи, ги напаѓате безмилосно одредена средина, ги искористувате незините ресурси до крајна мера, додека не стане та неподносна, значи, додека не ја уништите, после се селите и барате нова срединистото тоа да го правите. Мислам дека и таа нишка беше експлицитно засегната во некој од овие излагања. И се разбира една друга важна и обединувачка тема, што мислам дека е можна релевантна за како поента на целиот овој наш симпозиум, значењето на значењето на тој таа вредносна димензија од нашето постоење, нејзиното пренесување преку филозофијата и особено во образованието. Мислам дека исто тоа е една поента која што е можна важна во, во овој контекст, затоа што, како што тоа го на што упатуваат теоретичарите, меѓу другото, и на критичкото мислење, и на заговорниците на идејата за негово поизразено присуство во образовната сфера, е дека состојбата на нашиот ум, така, пресудно, квалитетот на нашиот, на нашите мисли, така, квалитетот на нашата
перцепција, пресудно ја условува квалитетот на нашето действување. А нашето действување, начинот на кој што действуваме, пресудно влие врз индивидуалната и врз колективната судбина. Така што таа врска, систирањето на таа врска, мислам дека е исто така значајно, може би, са прашање до кој степен е тоа влијателно и до кој степен таа генеза на вината за кризата може да се бара на таа страна, но мислам дека навистина како една поента што може да се задржи од нашата денешна дискусија, вреди да се спомене. Само уште да најавам дека видов уште едно прашање од колегата Љупчо Митковски, но во меѓувреме ми исчезна од екранот. Мислам дека беше упатено до Любомир Гајдов. Љупчо, би те замолила, ако ме слушаш, уште еднаш да го пишеш. И јас во меѓувреме да видам дали... Во енсарт, во одговорени ја. Како? Во одговорени ја, кај Q&A има во одговорени стоја. Аха, добро, добро, само момент. Добро, да. Значи, доколку за Любомир Гајдов од Љупчо Митковски, доколку филозофијата е виновна... виновни за корона кризата, гледано низ диоптријата на образованието, има ли тогаш нешто, имајќи го вид повторно образовниот контекст, некое зло или добро, за кое што кутрата филозофија не е виновна. Ете да завршиме со таа тема. Ако сакате накусо само да прокоментирате, за тоа што веќе нашата сесија е при крај. Сметам дека уште од древни времиња филозофите биле тие што биле и лекари и исцелители. И ако не можеме да се избориме за филозофска култура од забавиште до докторски студии, тогаш никој не ни е крив. А мислам дека после некои разговори што ги имав деновиве со некои политичари, мислам дека она за кој што парен ја и Тијана и Љупчо одевме по институтите на филозофскиот факултет, ќе успееме да се избориме за тоа тој наш идеал, филозофската култура, да ја вметнеме од најмали години до докторски студии. Благодарам. За тоа, значи, филозофијата тогаш не ќе биде виновна, зашто ќе биде активен учесник во создавањето на човекот и на општеството. Благодарам многу. Јас мислам дека ако нема други прашања, веќе е точно на пладне и совршено, како што реков, тајмингот навистина во ова електронско издание, мислам дека добро го почитувавме. Само една кратка напомена, дека имаме една мала промена во третата сесија. Значи, според програмата, таа што треба да започне со излагањето на професор доктор Марија Тодоровска, за жал колешката Тодоровска од оправдани причини, денес не може да ни се придружи. Меѓутоа, тоа не значи дека се поместува програмата. Таа сесија ќе започне исто како што е планирано во 15:30, само што второто поред што беше предвидено излагање, тоа на професорката Јасмина Поповска, се поместува во тој термин. Инаку, нашата сесија е заврши. Јас ви благодарам уште еднаш најискрено на сите, и на учесниците, и на сите тие што не следеа преку социјалните мрежи, и на учесниците во дискусијата за нивниот драгоцен придонес. Сега, според програмата, следува пауза од 15 минути. Се надевам дека за некое време пак ќе се сретнеме, значи по тие 15 минути, ќе се сретнеме во овој виртуелен простор, да искористам едно убаво мото од филозофскиот филмски фестивал, кој што прв отиде во електронско издание. Ако не на исто место, тогаш во исто време. Ако не можете вие да дојдете на Светскиот ден на филозофијата, Светскиот ден на филозофијата ќе дојде кај вас. Благодарам и се гледаме за 15 минути.